Добро на сите почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Како пратеници го поздравуваме фактот што Христијан Мицковски го промени ставот и повеќе не е против уставни измени. За поздравување и промената на ставот околу легитимноста на овој собраниски состав. За сите партии, вклучително и ДПМНЕ, се согласи дека овој парламентарен состав има полн легитимитет и мандат да ги спроведе уставните измени за продолжување на европскиот пат. Добро е што на лидерската средба се направи исчекор и се дојде до одредена точка. Сега е потребно диалогот како да ги изведеме уставните измени да продолжи што поскоро. Го охрабруваме Мицковски да остане на променетите ставови и да формира тимови што побрзо. Доколку постои искрена волја, нема потреба да се чека, ниту да се тактизира. Ајде заедно да продолжиме да работиме на уставните измени за остварување на државните и националните интереси. Членството во Европската Унија е стратешка определба поставена од денот на независноста и одговорноста е на сите политички чинители да реализираат таа цел. Само со диалог државата и македонското општество можат да одат напред. Државата и граѓаните немаат време за губење, затоа што побрзо се донесат уставните измени, толку пократок ќе биде рокот на преговори и толку побрзо Северна Македонија ќе стане полноправна членка на Европската Унија. Сега не е време за партиски и лични рейтинзи. Не е време за дневна политика. Сега е потребна одговорност и сериозност од сите субјекти за реализација на оваа важна стратешка цел. Сите заедно да ја преземеме одговорноста, а во иднина и заслугата за тоа што ќе обезбедиме европската иднина на државата, на сегашните и идните генерации на граѓани. Благодарам.